Електричните автомобили стануваат се попопуларни, но проблемите кои ги следат се исти. Тие се многу скапи, проблем е инфраструктурата за полнење, но тие го освојуваат пазарот. Во оваа емисија ќе имаме ексклузива. Напореден тест на 15 електрични автомобили, но кои чинат околу 32.000 евра без давачки. Пред да го видите нашиот тест, напореден тест на овие 15 електрични автомобили, ве поканувам да ги видите содржините во Автомагазин. Верувале или не, најлесниот електричен суперавтомобил го имаат направено индијците. Со назив Еконг, тој е дело на непознатата компанија Вазирани од Мумбај, чии експерти специјално за него имаат конструирано посебен тип батерии со воздушно ладење. Нивниот технички опис граничи со логиката, но затоа тежината од 738 килограми што ја имаат постигнато цврсто е во рамките на здравиот разум. За неа заслуга има и каросеријата од јагленородни влакна со одлична аеродинамика, заради што овој спортски едносет со своите 722 конски сили е способен да забрза до 100 км на час за 2,54 секунди. Индиците уште велат дека максималната брзина што е измериле на единствениот засега направен прототип изнесува 309 км на час, но и дека е развиван со амбиции за серијско производство. Со оглед на тоа дека пред 3 години го представија доста атрактивниот спортски автомобил со назив Шул, од кој не испадна ништо, некако ни е тешко да поверуваме во тоа. Електрификацијата на возилата раѓа нови идеи за кои досега не се ни размислуваше. Најновиот пример како треба да се делува во времето што престои ни доаѓа од Форд. Американците подготвија интересен концепт кој не е ништо друго освен стар пикап од 1978 година во кој е вградена современа електрична погонска група превземена од Mustang Mach-E. Целта на овој проект е да се демонстрираат можностите за ревитализација на класичните возила со замена на нивните дотраени мотори со електропогон. Конкретно за концептот со ознака F100 елуминатор се употребени два електромотора со 480 коњи, што е три пати повеќе од оние кои ги испорачуваше оригиналниот 6,4 литарски бензинец. Кому ова му е премногу, може да смета на покротката верзија со еден електромотор или 281 конска сила, кој беше ставен на располагање преку дилерската мрежа на Форд по цена од 3900 долари без батерии и останати компоненти. Секако, оваа електрика може да се вгради и во други модели на марката. Дека сето ова е интересно, покажа иницијалниот интерес, кој беше толку голем, што целата произведена количина беше распродадена за само 4 дена. За колку точно парчиња се работи не е објавено, но јасно е дека пазарот е желен за вакви нешта. Затоа во иднина Форд ќе ја прошири понудата на овие комплети за електрификација и со батериски системи, контролери, инвертори и се друго што треба. Електрификацијата си има своја цена која некој мора да ја плати. Тоа не се само купувачите на електричните возила, туку и дилерите на марките кои ги продаваат. Ако досега тие работи беа колку толку скриени од јавноста, Кадилак со своите најнови потези не сакајки ги обелодени. Според новите правила на компанијата која се подготвува до 2030 година да произведува само електрични возила во нејзината продажна мрежа, нема место за сите дилери.
посебно за оние кои не сакаат или не можат да издвојат сериозни средства за своето приспособување кон новата електрична гама. Имено, до пред некое време возилата од луксузната марка на General Motors во Соединетите Американски држави се продаваа на 920 места, на чии собственици им беше наложено или да инвестираат најмалку 200.000 долари во електричната транзиција или да се откажат од дилерските договори. Затоа би им бил исплатен надомест помеѓу 200 и 500 илјади долари во зависност од нивната големина и обемот на продажбата. А според независно пласираните информации, за кеш на рака се определиле скоро 40% од нив, со што продажната мрежа на марката ќе се сведе на само 560 дилери. Сите тие веќе од идната година ќе мора да применат нов начин на работа во чиј фокус ќе биде идниот кросовер Лирик, кој ќе ја предводи електричната иднина на Кадилак. Според податоците, лани во Соединетите Американски држави се продадени околу 130.000 возила од оваа марка, односно во просек по 150 од секој дилер. Се проценува дека вкупната сума што ќе им се исплати на оние што се откажале од понатамошната продажба на Кадилак ќе се искачи на 275 милиони долари. Колку за информација, цената на електричниот Кадилак Лирик изнесува 60.000 долари, а неговата иницијална серија, за која не се знае во колку примероци ќе биде произведена, е распродадена за само 10 минути. Мислите на ново возило? Одберете возило, Шпаркасе Лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе Лизинг. Шпаркасе Лизинг ги финансира сите видови на патнички возила. Нов автомобил го сакам, но овој пат има правила. Нема храна во автомобилот. Само смеј и крени нозе и ќе те ги отсечам. Нема гласна музика. Нема ни миленици. Нема шанси. Океј, може би од следната недела. Новиот Opel Crossland. Убавината и храброста одат заедно. This is Opel. Метрополис, број 1 радиомрежа. Добро дојдовте назад во Шпанија. Денеска на тест ги имаме 15 најефтини автомобили кои може да се најдат на пазарот на струја. Процедурата на тестовите е многу едноставна. Ке ги употребуваме во реални услови, во реален сообраќај и ке видиме колку ке потрошат струја и колку ке поминат километри. Условите ни се идеални за тестирање, како температурата, но и локацијата. Ке ги донесеме овие автомобили од полна батерија на празна. Ке видиме колку ќе потрошат и ке видиме како ќе се однесуваат. За да се организира еден ваков тест, потребно е многу труд и големо залагање. И на пазар, како што е Шпанија, не е едноставно на едно место да се донесат 15 електрични автомобили од различни марки и класи.
Вториот предизвик беше опремувањето на сите автомобили со адекватни уреди кои ќе ја мониторираат телеметријата и протокот на енергија со цел добивање реални податоци. Логистиката ја обавија нашите колеги од порталот Кочес заедно со најголемиот производител на полначи за автомобили во Шпанија, компанијата Циркутор. Токму фабриката ни беше стартна целна точка. Пред почетокот на тестовите беа јасно дефинирани правилата на возење по што започна дводневното испитување. Маршрутата опфаќаше 67 километри искомбинирани со градско возење, магистрален и автопат. Таа се повторува се додека има енергија во батериите. Договорено е да не се пречекоруваат брзинските ограничувања, нема лимитирање на употребата на големите потрошувачи на струја во автомобилите како климата, греењето, греачите на седиштата или воланите. Во тестот што се одржа од 4 до 6 ноември во тераса на дофат на Барселона учествуваа 15-те најпродавани електрични модели на европскиот пазар. Беа застапени повеќе марки како Volkswagen, Cupra, Nissan, Dacia, Renault, Honda, Mazda, Fiat, Opel, Peugeot, Citroën, Kia и Hyundai. Во текот на тестот добивме интересни и неочекувани резултати. Бидејќи сакавме да ги исцедиме батериите до крај и по индикацијата дека немаме веќе енергија, продолживме со возења се до конечно застанување на испитаниците. Некои од нив постигнаа до 90% од автономијата според WLTP нормите во реални услови, покажувајќи дека може да поминат од 14 до 37,8 км и откако индикаторот за наполнетоста на батериите ќе покаже нула. Помеѓу 15-те тестирани модели, 3 припаѓаат во сегментот А, 6 во погорниот Б сегмент и уште толку од средната ниска класа. Dacia Spring е најмалиот, но и најевтиниот електричен автомобил на пазарот. Створен е за градско возење и блиски релации со декларирана автономија од 224 км. Малку е поголем по димензии Fiat 500e, италијанскиот шарм со кого зрачи зачинете со батерија од 37 кВт, од каде добива слобода на движење до 320 км. Првата потполна електрична Honda ја носи само буквата E, како по изгледот да се познава дека е на струја. Има батерија 2 кВт поголема од Dacia Spring, но декларира 2 км помалку возење. Во сегментот Б конкуренцијата е двојно поголема, каде Peugeot и Opel имаат по 2 представници, а Hyundai и Renault по еден. Забележително е што половина од нив се декларирани како кросовери. Идентична техничка спецификација имаат 4 модели и тоа лавовите 208 и 2008 и нивните германски братучеди Corsa и Moka, сите со наставката E. Тие се наоружени со 130 конски мотор, напојуван од 45 кВт батерија, кои, во зависност од моделот, овозможуваат енергија доволна за поминување од 315 до 340 км. Нов во електричната приказка е Hyundai, чија Kona изненадува по сите основи. Решена е да даде максимална слобода на движење. Најавените 484 км радиус на движење ги подкрепува со најголема батерија во класата која има 64 кВт.
Најстариот член на ова друштво е Рено Зој, чија батерија од 52 киловатчасови е втора по големина во ова окружување и декларира скоро 100 километри по мал обсек од колку кона. Потполно електрични возила со цена до 32.000 евра без давачки има и во средната ниска класа. Кај нас беа присутни 6. Тука е ветеранот, првиот електричен автомобил на светскиот пазар Nissan Leaf, чија батерија од 56 киловатчасови ветува 385 километри. Најскромни карактеристики пријавува Mazda MX-30 со само 200 км дострел. Тоа се должи на можноста да акумулира само 30 кВт. Една недела по завршувањето на EcoBest Challenge тестовите Kia го представи новиот Niro. Сепак тој ќе биде задвижуван од истите компоненти. Мотор од 204 коњи способен да извлече 455 км, што е најголем деклариран домет во шесторката. Само што му почна кариерата, Citroen EC4 е единствениот представник на Stellantis во оваа класа. Како што следува, ја дели технологијата со Peugeot и Opel, па од 45 кВт батерија цеди 352 км. Тоа е за 70 помалку од германско-шпанските двојајчани близнаци Volkswagen ID.3 и Cupra Born. Диаметрално им е различен изгледот, но генетскиот материјал е ист. Од 58 кВт капацитет испорачуваа 421, односно 424 км автономија. Дали домашниот терен ќе биде во корист на Cupra Born, ќе видиме во текот на тестирањето. Се запознавме со 15 автомобили кои ќе ги тестираме, но денеска гостин ми е мојот колега и председателот на Ауто без жирито и идејниот творец на Еко без челенџот, господинот Дан Варди. Дан, добре дојде во Автомагазин. Која е идејата на Еко без челендж? It's a long idea we had in Auto Best. Actually, I just counted, we came about 12 or 13 years ago with this the Real Green initiative of AutoBest, as you remember very well, having these 15 cars to have a kind of real traffic check of what they can offer as a range. And that's a key message we will deliver to the European consumers, because they need to have reliable figures, reliable ranges for all these cars. We will not give a kind of advice to the people. It would be up to everybody to decide what is good for him or for her. Our mission is just to be sure that people will have a choice based on real figures. Ти благодарам, Дан. Ние одиме понатаму на тестот на овие 15 електрични автомобили. Во градски услови на возење, електричните автомобили имаат предност, бидејќи секој од нив е опремен со систем за рекуперација. Тоа значи дека со секое одземање на забрзувањето и користењето на супирачките, енергијата се користи за полнење на батериите. Па затоа во градски услови на возење декларираната потрошувачка на електрична енергија се намалува.
На автопат приказката е поинаква. Не дека се разликува возењето од другите возила, но морате да внимавате како ја трошите вашата електрична енергија, бидејќи се движите линеарно и немате можност за рекуперација, односно за дополнување на батериите. Што побрзо возите, побргу ја празните батеријата, но морате да направите распоред на полнење. Ние во нашиот циклус на возење и во процедурата имаме автопат, но од 70 км, колко што ни е кругот на автопат, поминуваме 30-тина. Дозволената брзина на автопат тука во Шпанија е 120 км на час. Но најекономични се електричните возила доколку ги возите со 90 км на час. Тогаш рапидно опаѓа потрошувачката. Но не можете да се движите на автопат со 90 км на час. 120 е вистинската мерка. А со 120 км на час брзина, обично мейнстрим електричните автомобили може да поминат некаде околу 200 км. Крајот на возењата се доближуваше. Кај сите 15 учесници на тестовите, индикаторите за енергија покажуваа алармантно ниско ниво. Целта ни беше да се испразнат батериите, да видиме колку километри секој од нив може да помине кога батеријата покажува дека е празна. Од разбирливи причини, цедењето на батериите го направивме во кругот на фабриката Циркутор, се додека не застанат автомобилите. И конечно ги исцедивме последните атоми на енергија од батеријата. Со тоа завршува и нашиот тест. Не беше поента на тестот на овие 15 електрични возила да прогласиме најдобар автомобил. Туку, кој е најприкладен за секојдневна употреба и кој не одстапува од фабричките норми. Резултатите ќе ги видите сега. Тука се истакна ветеранот Nissan Leaf, кој издржа дополнителни 37,8 км, но со 311 поминати км постигна само 80,79% од декларираниот домет. Најдобар во овој сегмент се покажа малиот Spring, исполнувајќи 98,67% од ветеното. Неговата мала тежина му помогна да се покаже и како најекономичен од сите со поминати 8,25 км по киловат час. Компањоните од сегментот А, Honda E и Fiat 500e покажаа пристојни манири. Италијанскиот Charmer помина 265 км, што е 83% од декларираното. А јапонецот успеа да избутка 50 помалку од најавените 222 км. Првата електрична Мазда има деклариран домет од 200 км. MX-30 на шпанскиот терен покажа дека е способна да даде високи 92% од капацитетите. Резултатите што ги покажа корејскиот тандем Hyundai Kona и Kia Niro во децимали се разликуваа. За нијанса се истакна спортски обликуваниот Niro, кој оствари минимална предност пред својот донатор. Kona покажа помала потрошувачка, пријавувајќи 6,98 км по киловат час.
Симболични 500 метри помалку за истата количина струја помина Рено Зои, покажувајќи дека можете да се подпрете на неговите резерви со кои помина 27 километри откако батеријата пријави дека е празна. Тоа е скоро двојно повеќе од корисниците на модуларната платформа на Volkswagen, кои покажаа скор од 5,85 километри по киловат-час. Cupra Born и Volkswagen ID.3 демонстрираа висока агилност и динамичност, освојувајќи со изгледот и функционалноста. Толку слични, а различни се следните пет модели. Сите се опремени со батерија од 45 киловат-часови, имаат исти мотори и подготвени се да поминат преку 330 километри. Citroen EC4 потврли за цели 25% од декларираното, додека најдобра се покажа Opel Corsa, заокружувајќи 90% од ветениот учинок. 20% помалку демонстрира Мока, слично како Peugeot 208 и 2008. Според резултатите, сите тестирани автомобили покажаа повеќе од 75% реална автономија од наведената според WLTP нормите. Конкретно, 5 од 15 автомобили постигнаа повеќе од 90% од декларираната автономија според WLTP. Тестовите беа организирани независно со конзистентен метод за сите возила. Според оценката на Организационниот комитет на Autobest и жирито, кои вклучува експерти од 32 земји од Европа, финалните резултати представуваат добро просечно ниво, доста релевантен показател за сите електрични автомобили на тестот. Бевме изненадени од некои автомобили кои постигнаа реална автономија близка до WLTP бројките. Реалната автономија добиена на тестот покажува дека електричните возила станаа совршена алтернатива за урбаните средини. Сите модели беа возени на различни патишта и сообраќајни услови со секојдневен стил на возење, се додека индикаторот за наполнетоста на нивните батерии не покажа 0%. Кај сите 15 тестирани автомобили останаа помеѓу 14 и 37,8 км реална автономија, што на оние кои возат електрични возила им овозможува релаксираност. Сепак, Autobest препорачува ова да се чува како стратешка резерва и подобро е никогаш да не се доаѓа во ситуација да се користи. Сигурно се прашувате што се случува кога ќе ви снема струја во батериите. Па погледнете како се сноѓам. Come on guys. Се мачам со воланот, а како име на тоа? Go back. За мене беа ова возбудливи два дена. Два дена кои беа исполнети со возење, многу внимание, но и многу задоволство. Задоволство бидејќи успеавме да покажеме и докажеме дека електричните возила имаат перспектива, но треба да се обврне повеќе внимание на она што го кажуваат производителите. Секако, оваа технологија добива се поголем замав и ќе биде се поприсутна на пазарот. Усовршувањата на електричните автомобили продолжуваат, батериите продолжуваат да стануваат се поефикасни и со поголем дострел. Јас ви благодарам за вниманието, ви посакувам се најубаво и се гледаме за 7 дена. Ке има повторно интересна приказна. До гледање!